Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојавте уште едно издание. Јаде Бурек на Сител 3 телевизија. Вечерва ќе ви представиме и ќе ви презентираме една интересна книга. Се вика Македонскиот јазик, коренот на зборовите. Автор на оваа книга е Светлана Симоновска. Оваа дама е веќе со нас во студио, ќе ви ја представам за кратко. До сега медиумски не е појавувана и нема големо искуство, затоа што прв пат овдека во емисијата ние ќе ја презентираме, бидејќи јас сметав дека ова интересна книга, за која мене ми е потребно и дополнителни некои објаснување, која самата книга е доста интересна и е напишана на англиски јазик. Но, гостинката е тука. Светлана, добро вечер, добре дојдовте. Добре вечер, добре ве најдов. Благодарам на поканата. Нема на што. Вие за мене сте потполно анонимус, медиумски не се имате појавувано, но сепак оваа книга мене ме заинтересира и сакав да ве викнам во емисија, бидејќи јас и емисијата, тоа е општо до сите и како повик, секогаш кога има некоја книга, бесплатна презентација правам, бидејќи го поддржувам издаваштвото на книгите особено, но вашава книга беше доста специфична. Пред да идеме за книгата, кажете ми малку за себе. Од каде сте, каде живеете, од каде овој шармантен акцент што го имате екзотичен? Имам живеено на повеќе места. Имам живеено и во Македонија, и во Австралија, а сега моментално веќе 8 години живеам во Чешка. Со што се занимавате? Што е вашата професија? Јас имам тука студирано во Скопје на Филолошкиот факултет, Блаже Коневски, катедрата за англиски јазик и литература. Имам дипломирано, така да сум по струка филолог или јазичар. Дали ова е лингвист, јазичар? Тие се повеќе синоними за истото нешто, нели? Значи, книгава е потполно како дел од вашето образование и професионална наобразба. Да ве прашам во моментот со што се занимавате? Дали активно се занимавате со вашата професија која? Предавам англиски и приватни часови држам и нешто и македонски се случува да предавам. Would you like to speak in English? Maybe it's much more easier. Ворете, сакам македонски, промовирам. I will promote myself as a good speaking Englishman. Да, колку повеќе јазици знаеме. Се шегувам. Кажете ми за оваа книга малку повеќе. Ме интересира прво, дали ова прва ваша книга? Да. Прва ваша книга. Доста обемно дело е и напишано на англиски. Може ли малку за интенциите? Зошто на англиски? Зошто го напишавте? Кај да почнеме? Океј, што беше целта? Каде, кога ќе се напише книга на англиски, предпоставувам сакате да се обратите на меѓународната јавност. Да, точно е. Сакам да ги информирам јавноста и надвор од Македонија за оваа тема, за потеклото на зборовите. Значи, таа тема е повеќе обработена тука во Македонија, но многу малку се знае надвор од Македонија. Има некои, знаете, и ние македонците, да речеме, знаеме некои работи за нашата историја, што не се познати надвор. Многу малку. И бидејќи тоа ми е струка, со јазици се занимавам, познавам повеќе јазици и фактот што многу зборови и во англискиот и како топоними што се појавуваат и надвор од Македонија многу како да потекнуваат од македонскиот јазик. Навистина? Да. Сте правиле компарација меѓу топоними? Ги забележуваме. Ги забележуваме. Да, дека многу лесно може да се објаснат преку македонскиот. И кога почнав да истражувам и гледам дека навистина другите објаснувања кои што ги читам, ги истражувам, видам дека се многу по-инфериорни или по-неубедливи во просек. Мислам, обично се има таму и имиња и топоними од Стариот завет, Новиот завет, да речеме, па и од Ведите и така натака. Одите до Ведите и дури и порано. И порано, да. Тоа бара големо познавање и на историјата, не само... Да, пред се јас, мојата специјалност се јазиците и анализа на зборови, тоа студирав.
го вршам и компарација со повеќе јазици. Мора да се познаваат многу зборови, треба да се има голем вокабулар. Јас зборувам 6 јазици и сум ги... Да. Кои јазици ги говорите? Вака, македонски и англиски ми се мајчини. Така. Па после и чешки и српско-хрватски, колку се босански и така натака. И уште и француски и норвешки. Норвешкиот јазик? Да. Браво. Да. Congratulations. Интересно што оваа книга не е напишана како роман или историски, она има еден дел воведот во кој се ги објаснувате вашите принципи, од каде ги влечете сознанијата, и има еден голем дел каде што по абецеда како речник се поставени зборовите кои вие им го објаснувате нивното потекло, буквално по абецеда. Сега ме интересира една работа, да ве рековте дека доста од овие работи се апсолвирани овдека во Македонија. Тоа е точно. Да. Познати се. Познати се. Дали користевте во таков компаративен пристап, дали имавте таков научен пристап да користите и литература и сознание од македонски автори во ова дело? Да. Имам користено, например, имам читано книги од професорот Ташко Белчев, кој што исто така, тој е за мене на некој начин иницијатор или пионер кој почна овој македонизам и објаснување на зборови. Тој се има концентрирано повеќе на македонската митологија од Олимп, која ние си ја прифаќаме како македонска. Вие добро ги познавате сите негови тие ставови, работи? Да, да, секако се познавав и лично се знаеме. Одлично. Но за жал тој почина пред да се издаде книгата и јас веќе подолго време сум во надвор од Македонија, но се гледавме, разговаравме пред да заминам, додека студирав тука во Скопје. Така да тој, можам да речам дека ја почна ова, ја трасира ова патека. И да. Сакав да се надоврзам на ова, интересно што го зборите, мене ми сега ми асоцира во моментот да ве прашам за каменот од Розета. Имаше двајца наши академици, научници кои извршија дешифрирање на тој. Дали ги знаете тие сознанија? Дали ви се компатибилни со вашите проучувања? Па јас толку не се занимавам со палеолингвистика и не ги знам тие постарите јазици. Ја на факултет учев староанглиски, значи латинскиот не го имам учено. Јазикот на друидите го знаете вие? Па да, староанглискиот, тоа имавме предмет. Латинскиот не го имам учено, не сум го згодила ни старословенски, староцрковниот македонски. Така да имам скудни познавања за Розетата. Имам слушано и нешто имам видено на телевизија. Тој на 3 јазици е напишан. Така. Средниот текст е... И видено го имам во Лондон, да. Во Британскиот музеј. А таму е однесен? Па, да, во Британскиот музеј. А сега се сеќавам затоа што кога бев пред 30 години имам во глава, ама се мислев дека во Египет го видов, а не во Британскиот музеј. Значи таму го собрале. Да, другарите британци. Да. Таму е стално постава. Многу ми е интересно, сакав и лично да ве видам, сакав и да ве слушнам, бидејќи кога се иде во длабоките корени на македонизмот да се истражува, обично стигнуваат напади. Ве обвинуваат за национализам, за некаков македонски романтизам и така натаму. Вие ми делувате како модерна, интелигентна жена која има научен пристап што дава па на некој начин и со вашиот однос и одговориве една тежина дека ова е правено на еден студиозен и научен начин. Зошто не го направивте ова како докторат или магистратура или нешто такво дело? Бидејќи не е мало, ова е, како што гледам, 360 страници со огромна литература, користење, така што вакво едно дело би можело да добие уште посилен академски... Да се надеваме. Ова е почеток, или професорот Тачко Белчев почна, па сега
Видете, сакам да ги поттикнам и другите колеги да, значи, да почнат да размислуваат поинаку за зборовите, дека обично се вели дека потекнуваат од латински којне, и којне латински или од еврејски. Тие се најчесто толкувања дека од тие јазици и центри потекнува зборовите. Но јас ги истражувам и гледам дека се поклопува многу од тие зборови со нашиот вокабулар, наши глаголи, именки, имиња и некои се останати исти. И тие што се многу блиски, скоро исти, ме поттикнаа да навлезам по-длабоко да истражувам за овие зборовите, да го одредам коренот, стеблото, наставки, преставки, дали се работи за два дел. Мислам тоа што сум студирала за јазикот и да одредам што би можело да значи семантиката. Например, некои се многу запрепастувачки зборови, како што реков. Еве, например, и римскиот Епа мора да се спомнит и морам да искажете се, не да. се ги прерапуваме, да, баш значи... интересно, ве слушаме со внимание. Да. Значи, се прашувам, например, како е можно името Аспасија, женско, Спасија, да биде и во антиката најдено како девојката кај Перикле. Девојката на Перикле се викала Спасија. Спасија. И денес имаме тоа Спасија. Аспасија. Поздрав до Таму докторката Аспасија. Да. Она само знам дека е тоа повеќе кај власите е застапено тоа име. Ама спас е наш корен македонски. Спасе. Спасе, па тоа да се спасиш, нели? Така, да се спасиш, например, и кај русите го имат како благодарам. Спасиба, вика, да те спаси Господ, Бог, нели? И сега зарем тој збор е грчки. Зарем русите во нивниот вокабулар имат грчки, значи обратно, не е точна таа како што е поставена историјата, лингвистиката. Друго, например, значи овие се оние очигледни зборови или Трајан како император. Значи кога истражував и читав за тоа име, и таму пише дека е од познато потекло. А нас неговото име. Да, а нас не е познато. Не да ни е познато, знаеме и што значи тој збор. Значи тие етимолози. Да истраеш. Да. Тие етимолози, тие стручњаци може да научат од просечен македонец, што може или македонка. А они сметаат дека етимологијата на неговото име е непозната. Да, таму пишеш. Фала ви и многу за ова просветление. И тие се интересни случаи, моменти. Ај отворете вака на страница 105 во вашата, да, страница 105, 105. Одиме кај зборот космос. Да. Зборот космос или космографија е направен од два збора. Да. Ајде нека бидат ваши збори. Да. Да, добро. Епа, таму имаме, да, два збора. Коса. Многу зборови се се произведени, нели, од тој корен или стебло, Грците зависи. викаат дека тоа значи светилки на небото. Дека тој збор. Епа тука ќе морам да се повикам на мојот долгогодишен пријател Васил Илјов, кој што прв го имат спомнато тоа толкување, мислам го имам земено кај него. Да, не, бидејќи тука имам и мој, да. Космос. Да, како коса мост, да. И имаше и во... Кога се сретнавте вие со тие тези на Васил Илјов? Епа тие ме поттикнаа неговите истражувања дешифрирани. Која година? Многу ме интересира. Многу рано, многу... Да речеме? Кога почнав да студирам? Тоа е? Преку 20 години. Кажете ми година, од прилика. 990, 995, 99... 1990, тако нагаѓам, 92 или трета. Трета. Сега не... Затоа што овој текст негов на две страни, ја го имам читано на канал 103, негде на почетокот на кариерата, во средината, понеделник навечер, и беше тоа фасцинантно за мене кога ги зборев. Тоа беше првото онака, како да ви кажам, еден... Ми остави впечаток. Ми остави впечаток. Ја дури не знаев дали да се смеам, дали ова не сериозно, во исти момент и бев фасциниран.
Значи, имав mixed feelings about it, бидејќи навистина прв пат се сретнав со такво нешто и првото што го прочитав беше за етимологијата на зборот космос. Космос. Има понатаму сте напишале уште нешто. Вика, another explanation for the word cosmos can be the question и на Македонија прво кој смо ми? Да. Ај објасните го малце повеќе. Па тоа сме го имам дискутирано со пријател, знаете. Добро. Не е ова цело само 100% само мое. Има тука мала заслуга и други личности, како што Не е важно. И Ташко. Објасните го. Значи, кои сме ние во светот или знаете, и тоа се случува да во многу места во мојата книга давам повеќе од едно толкување, бидејќи јас не знам прецизно 100%, да, апсолутно не можам да речам 100%, така не. Јас не ја разбирам така науката, нели? Дека треба нонсто постојано да се работи, да се истражува и да се подобруваат. Знаете, утре ќе дојдат ќе се работи, ќе се продолжи, нели, технологијата и со компјутерите, се се одит по тие начела и принципи, нели? Секој ден повеќе истражуваме и дознаваме. Така да, овде е малце, значи, кои сме ние во светот, во просторот, нели, по филозофска. Кои сме ние? Кои смо? Значи, звучноста, по што идете вие? По звучноста ли идете? По форма. По форма? Не, пред се. Пред се? Пред се најважна е семантиката, значењето. Значи, функцијата. Да, кога ќе погледнеш на небо и го гледаш небото, прво ти е прашање кој Добро, и како изгледаш, па некој има зборови кои што доаѓаат и од животни, од птици, па и ден денес. Имавте подготвено некои примери. Читајте ми. Да. Читајте ми вака како споредба. Да. Не мора да идете, баш тука кај што сте. Епа, на пример, што сте подготвиле? На пример, името Каин. Тоа е од тие двајцата браќа во Стариот Завет, нели? Каин и Авел. Да. Во тој случај доаѓа тоа мое мислење, тоа што истражува, значи неговото име поаѓа од тоа што се случило. Значи, што направил акцијата, дејството. А тој Каин е брат со Авел. И главната приказна околу тие двајца брајка е убиството. Значи, првото убиство на што го врши Каин врз неговиот брат Авел. Така. Сега дојдов до заклучок со истражување дека Каин е поврзано со убиството каде што тој Каин се кае за тоа што го направил. Значи, од зборот, од нашиот македонски глагол кае, дознаваме нешто повеќе за приказната. Бидејќи има Библија и таму како е кажано, а ние во самата приказна он се покајува после делото. Па веројатно, кога Бог му вели крвта негова од тревата ме повикува каде е брат ти. Значи, вика, ја не можам да го верам. Да, добро. На пример, Сузана. Добро. Таа е една девојка исто во Стариот Завет и незе ќе ја убијат. И може да замислиме дека таа млада девојка во солзи, нели Сузана? Многу интересно што ова име е многу често и во арапскиот свет. А какво е таму значењето? Тоа треба да се изврши и споредба и компарација меѓу толкувањето, семантиката или тоа област. Сметате дека може и нашето. Јас тука имам навлезено. И гледам како ги објаснуваат тие, што толкување и како мене ми звучи преку македонскиот, преку тоа тие што дават. А они исто така прават вакви дела на исти начин како што и вие им пристапувате во истражување на зборовите за да се дојде до некој заклучок. Например, Езоп. Езоп е исто интересно, знаете. Езоп. Првин и во оваа книга, Езоп. И знаеш, но што ме подсеќа, големиот писател на бајки. Да, на басни, fables. Добро. И добро, и знаете, моето искуство за околу тоа истражувањето на зборот Езоп. Значи, пиши дека, мене ми звучи како зап, како зоб на македонски збор. Читам таму и пише дека тој бил грд човек. И гледам, го прикажуваат како скулптура, нешто со исчашен грб, нешто во смисла грд. А мене, кога го
го анализира, го протолкува, го анализирав уште еднаш, го погледнав 2 пати, 3 пати, ме подсети дека може да би составено 2 збора без зоб, дека тој немал заби без зоб. Може би. Зато бил грд. А овие... Не знам. Да. Не знам. Мислам, тие се Ова е различни доста можности. храбро. Не, тоа е различна можност, да речеме, и луѓето може да си одлучат. Значи, работата е да се презентираат различни мислувања, толкувања, Без и оглед дали луѓето некому да си ќе му одлучат. изгледа сериозно, несериозно, научно или ненаучно Секој има право. на своje мислење. Да. Дајте ни други примери. До каде идете назад? Будимпешта беше исто интересно, како да ви кажам, например, зборот пролет и пролетаријат, знаете. Нас ни асоцира на пролет. Зашто? И читав таму и дојдов до некој интересно толкување. Прочитав дека во римската држава таму се користи, таму произлегува зборот пролетаријат, каде што луѓето кои што биле најсиромашни во општеството, најниските слоеви, немале ништо. Ни живот, ни стока, ни имот, што било. Имале само деца. И децата и тогаш биле имот, значи тоа е било единствениот имот, и децата можеме да ги наречеме како синоним пролет. И тоа се повторува и во англискиот. Значи име за или потомство, деца, нели повеќе имиња што ги означуваат деца, значи чеда. Значи тие се различни имиња за истата работа. Но не мора да значи дека што се повторува во англискиот? Па во англискиот јазик синоним за деца е offspring. Така, Дали... offspring, така. И таму е spring. Пролет исто значи. Зошто, како, што, видите, јас не ги... А пролетаријат, offspring? Пролет. Зошто не знам. Јас ги презентирам, да. Добро, ова се малце посовремени. Ја би сакал вака доста екзотика, можеме цела вечер вакви екзотични работи да слушам. Кажете ми, до каде идевте? Назад, да речеме. Јас имам концентрирано, мислам, ако сте иделе до Каин и Авеља, тоа е 6000 години пред нашата ера. И исто и ведите. Сам некои зборови се очигледно Буда, Вишна, Сива. Исто Сива се појавуваат и во Египет, нели Александар Трети Македонски, таму се поклонува оди во пустината. Мислам, јас не сум историчарка, но знам некои податоци, мислам, не ме држете за збор, знаете. Има податок дека отишол нели во пустината во град Сива. И знаеме според податоците дека египтјаните ги уважавале на мачките, нели? Исто се прикажуваат и сликовито, исто и Не разбирам што има врска зборот Сива со мачките, со... Да. Мачките, да. Во Египет... Го објаснувате зборот Сива? Сивка, да речеме мачката може да се однесува, да. Има, исто ќе ви спомнам дека постои еден бог, египетски, кој што се вика Сокар. Сокар? Сокар. Можете да го видите. И има глава на сокол. Аха. Сметате дека баш тоа е? Не знам. Тоа треба други да си размислуваат. Значи, постои богот Сокар, пак пишат и Секер, и сега ние, бидејќи сме македонци, ни асоцира на сокол. И можеме да речеме дека точната форма, бидејќи тие не се сигурни англичаните. Значи, вие не инсистирате дека ние сме тоа или ние сме го измислили? Да се размислува, да се знаеш, преку нашиот јазик, македонските зборови, да се гледат, да се толкуваат. И работата е што не се работи за 5 збора, туку јас имам тука собрано, имам единици преку 1000. Значи и плюс топоними, некаде 2000 зборови. И го гледам ова сило, the exact same name for a seal is used in Macedonia. This means that this where the English word is sprung. Што е sprung? Чекај. На која страна? На 296 за сило. Сега зборевте за него. Не, Сокар. Не, за сиво, пардон. Сиво? Сиво, не, добро, значи ова е сило. Сило, сила, нели? Ил, сонце, со ил. Значи English word is sprung, сила. Sprung.
Чекај, 296 страна. Добро, 290. Ubiquitous solar terminology ill as a root repeated Ја, силисија, силно, со ил. Баш и Васко го спомнаше. Значи, silo. Што значи англискиот зборот sprung? Чекај, the exact same word for silo is used in Од таму потекнува англискиот збор, значи од македонскиот, тоа сакам да кажам. А што значи англискиот збор sprung? Sprung потекнува, изротил или изникнал, извини, изникнал. А зошто соларна терминологија? Со ил, со сонцето. Аха. Со сила, и сила се појавува, Васил, баш Васил, господин Васил Илјов. Силенос имат, ми се чини, сатир. Имате доста зборови, например, не некои кои звучат екзотично, напротив модерно. State, station, stella. Интересно. Стрела, да. Стела, стрела. Па може да, нели... Стела е звезда. Па да, нели, паѓат и како стрели. И тоа може да е. Таму имам напишано со стела, со теле, имат, нели, со звездија. Кога издадовте книгава? Минатата година. Минатата година и... Да. Па морав да направам тоа, нели, веб-пејдж, све да треба се припреми, така поминава време. И сега... Имате и веб страна? Да, веб-пејдж, да, таму може. Јас се извинувам неподготвен, ќе ја презентирам вечерва, но после паузата ќе ја презентирам на гледачите и веб страната, каде ќе можат да се информираат. Книгава дали е издадена во Македонија? Да. На англиски јазик, да, во Македонија и како што реков, бидејќи англискиот јазик е лингва франка, и сакаме овие информации, овие мои гледишта, мои истражувања, кои што се документирани во оваа книга, да излезат и пошироко да се дознае. Јас не ги имам сите одговори, но продолжувам по патеката која што има зацртано професорот Ташко Белчев. Значи, Biology, Birmingham, Bishop, Bible, Бристол, Бистро. Таму е реката Северн. Таа најголемата река во Велика Британија се вика Северн. Само нема А, значи Северна река. Исто има нели договорот во Франција од Севрес, така ли? Севрес. Северус е император. Септимус, тој од Bible. Bibles. The name of the Bible comes from Macedonian verbs such as deeply. Deeply. Да, deeply. Диплено. Бидејќи тие се folders. Folders на англиски глаголот fold, значи да диплиш. Нешто што е тие се собирани, се диплени фолдери денес што ги викаме од fold. Fold е да диплиш. И собирани се, така е Библијата. Што е заклучокот вие? Што можете да заклучите од ова? Што вие заклучите од вашите истражувања во врска со македонскиот јазик? Мислам дека накратко можам да речам дека навистина тоа е едно богатство, дека има многу работа допрва дека бев на прав пат, дека многу дознав, јас не очекував ни пола дека таа големина ќе испадне, толку голема. И ете, например, не знам, можеме да прозбориме за тие зборовите. Кажете, ајде. Исто ме, кога читав за Јеремија, тоа многу исто ме запрепасти. Јеремија? Да. Добро. Пророкот. Джеремаја го викаат англичаните. Јеремија, да. Јеремија, добро. И тој е живеел според оние податоци кои што се во Библијата, документите, живеел пред Александар, тоа време, 5-6 век пред наша ера. Јеремија бил пророк. И според приказната таму, во Стариот Завет, него дали му се сонило или Господ пиши таму дека Господ му рекол да стави на рамена јарем. Да стави јарем. Све кажавте. И на крај да завршиме. Јас се имене ми остави, значи неговото име потекно тоа што го направило, да речеме, или од што се случило во приказно, тие приказните, или исто на пример Овадија,
да се обратиш, обади се, што викаат бугарите. Значи тие се пророци, се обраќаат, зборуваат. И И за крај Македонија. Македонија, да, моето, како јас го имам толкувано со помош и од други, што имам читано, е така? Кажете да, го. да. Не, вашето кажете го. Да. Епа, македонскиот јазик е најстар, имаме и податоци за тоа. Кој има постаре, нека повелат, нека да се представа. Значи, Но, што значи наколката зборот Македонија? Македонија, според моето толкување, е мајката земја. И тоа толкување и семантика е останата и ден денес. Не е промената. Англичаните, например, еколозите, и во англискиот се постои изразо Mother Earth. Значи, зборуваат се еколозите како е загадена и се спомнува тој израз Mother Earth. Тоа значи мајка, мајке, донија. Дон, дно е синоним за почва, тло, земја. Во Google Translate ако се напише Да. мајката на светот на англиски, Mother of World, на санскритски Да. се изговара Виштина. Македонија. Да, да. Ја го имам ова пуштано на на Google Translate може да се чуе. Нешто, да. Да, дури и председателот Иванов ова прв ми го укажа, ја го пуштив во емисија, интересно. Дури Step Mother, Макеа. Да, макеа, па има маштеа, нели, повеќе форми. Мацеха, чесите вика мацеха, со ц. Па имаме маке, да. Значи мајката на Да, светот. кај нив мајка е матка, а кај нас матка значи нешто друго, мислам, Орган. слично, да, да. Ама слични семантичко поле е тоа, Пак сепак, е поврзано. Македонија. Па, Пак е мајке, тука мајкино, содржано, мајкино. да, мајкино, мајке. Некогаш мајките македонки се изразуваат кон децата, чедата мајке, мајкино, маке. Кај може да се купи оваа книга? Па, на англиски сега е. Добро. Па во центар би требало да има во матица, Добро. продавницата. И исто во Охрид ќе оставиме книги, па А за почеток. на македонската верзија? Ќе чекаме Ќе долго? почекаме не многу долго. При крајот на годината и нема да биде. Има побарувачка, ми ја барат на македонски и сега работам на преводот. Добро. Сега, мислам дека преводот ќе биде книгата во преводот ќе биде пократок, веројатно бидејќи овие зборови се македонски, што има толку да објаснам за Јаре, мислам, Не, ќе објаснувате ве многу. Да, Сакам да не третирате како англичаните што ги третиравте, со такви широки објаснувања, затоа што е интересно. Какви се реакциите од надвор, тие што дошле во да, дописувачата почна книга? веќе да излегуват и Добро. во Канада, и во Австралија. Најдобри реакции имам и од Канада. Сега мислам, Добро, уште сме добро. на почеток. Да, Кажете. она што јас го почувствував, значи се пренесува. Слични имат искуства и има побарувачка, имам исто за настапи, Аха, така. исто така ме барат, па се во тек се Еве, случува. вежбате сега малци и настапи. Да, Ова вие е прво имате ваше, Да. ваше појавување, ексклузивно. Вие, да. Мерси боку, мадам. Имам покани и се е во тек. Ама вие сте, да, е така. Многу ви благодарам заради честа што ни Јас ви направивте. благодарам. Пред се заради гледачите. Кога ќе дојде изданието на македонски јазик, ќе бидете повторно гостин. Ви реков дека ќе направиме едно кратко запознавање вечерва, а тогаш ќе дојдете и ќе направиме целовечерна емисија и ќе претпоставам дека повеќе ќе имате сега и медиумски настапи и ќе се ослободите Да. малку и трема. Да. Се Тоа ќе и видиме, ќе да. направиме една Се подолга надевам. емисија, бидејќи има многу интересни работи. Мене ми беше интересно. Се надевам дека и тоа ќе се пренеси. Видете, не може со сила ништо. Ако има луѓето, важно е да се презентираат, да биде таму. Мислам, ова е ретка книга, морам да се сложам, вие рековте. Значи етимологија на зборовите преку македонскиот јазик. Дека они постојат, дека се од латински или еврејски, тоа го имам наречено Свето тројство, но сега имаме и четврти столб и четврто толкување за прв пат. Па луѓето може да си одлучат. Значи, откако ова ќе го завршите, преводот на македонски,
Дали ќе ја продолжите вашата истражувачка работа? Дали ќе правите проширување? Дали планирате нешто друго да издавате? Не знам, не можам сега не знам од почеток точно да ви кажам прецизно, но македонското издание ќе биде со уште повеќе зборови, уште стотина повеќе. Одлично. Бидејќи работам, мозокот ми работи, па сега по-продуктивна имам внесено повеќе зборови, значи ќе биде попроширено следното издание, значи што ќе биде на македонски јазик. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето, ви посакувам многу успех. И вам. Почитувани гледачи, по кратката пауза продолжуваме со емисијата во стандардниот формат.